се наоѓаме во така наречената Росоманска зелена долина, во селото Паликура, со атарот околу 16 квадратни километри, со околу 700 хектари обработливо земиште, со 300 хектари пасишта, со околу 80 кујчи и околу 250 жители. Наминавме и во ова село да ги видиме селаните како се мачат и како го живеат својот селски живот. Се вратив тука во селото со мојата сопруга и мој деце, сам се обработувам земјата, сам се борам со мојата жена и двете дечиња. Праски, што реков пред тоа, имам околу 3,5 хектара. Имам 2200-300 дрва, тоа се 7-8 сорти на праска, од првата сорта па до последната сорта. Имам нешто кајсија, малко застапено, лозов насад имам од поновите сорти, имам кабарне, бостан имам ран околу 5 декара и 3-4 декара имам на семка, капи имам околу 3-4 декара. Од 2002 сум регистриран земјоделец. Ја имам моја лична земја од татко ми, наследена, околу 5 хектари. Задоволен ли си од тоа што го работиш? Ма како задоволен е? Како воло за сламата, по наши речено. Заменик министерот дојде тука, се договараме наводно, веќе го изјавам, тоа е на сите му кажам земјоделци, договориме. Другото земјиште е на држава, така беше оставено. Се организиравме тука сите селани и го земавме сето државно земјиште, го поделивме како што е редот. Секој да има, за да може да оствари приход, за да може да преживее. Да направиме пилот проект. Идејата лично беше моја во Паликура да направиме пилот проект. Да секој земјиште што го има, место на население тука земено, од државата што беше оставено, секој го си конкурира на тоа земјиште и си го земе. Например, ние си знаеме тука од Паликура, тоа ни земал, например, 3 хектара. Панде земал 4 хектара, Љупче земал 2 хектара, вие има 5 декара. Секој да си конкурира да нема кавги журнати. Па не се регистрирав тогаш и регистриран земјоделец збраа многу давачки. Некој што имаше регистрирано, гам се откажа, поборувачки ајле, а никаква бенефиција нема, дали лажеа, дали некој користел таква бенефиција, ја неам слушнато. Може некој што е, сака да се изражам поблизок до власта, може земал некоја бенефиција. Обично што знам луѓе што беа регистрирани земјоделци, не земаа ништо. Државата не сака да ни помогне наставно, нече да мисле на нас. А ние сме 90% аграрна земја, бе. И не може да продаваме мерцедеси на германецот. Не може да продаваме пумпи на германецот. Може да пиперки, патлиджани, праски. Е, чушки, пиперки што викате вие. Патлиджани, праски, кајси. Може да тоа да го продаваме и го имамо изобилство. Ја би додал дека не може да биде земјоделец и да се води земјоделие со вратоврска дозгра од трети спрат од собранието, што велиш? Ева раката за вас. Тоа е така, тоа е вистина. А пред вистината и боговите молчат. Така е сето. Ајде ќе биде подобро. Ајде се надаме.